Јас на вчерашната средба во владата бев како претставник од општина Кавадарци, односно како градоначалник од општина Кавадарци, затоа што Фен Индустри е една значителна компанија и голема компанија која што има пред се најмногу вработување, а и не само вработување, него и индиректни соработки со општина Кавадарци, луѓето и сите фирми во Кавадарци, значи значителен стопански субјект. Тоа беше и мојата цел на една морална работа, да отидам да слушнам од прва рака, да видам што се случува, на покана на синдикатот на вработените на Фени. Вчерашниот ден имавме 2 часовна дискусија во делот на што значи Фени. Вицепремиерот во целост ни ја објасни ситуацијата со Фени и на мене и на она што значи синдикат, за да немаме препукување и да немаме она што значи недоразбирање или лажни надворешни информации. Мене лично ми стои информацијата како позитивна, како добра. Најбитно е што вработените, владата ќе бара начин да не ги испушти од работен однос, него овој преоден момент, ако се отвори стечај во Фени, се до новите инвеститори да имаат некаков работен однос вработените, со примање од 75% плата, со субвенции на владата, да си дојде новите инвеститор, да си преземе производство. Добро е тоа што цената на никелот е на добро ниво, на рентабилно ниво, и мислам дека Фени само поради тој основ ќе добие нов инвеститор и ќе тргне работата што побрзо. Доколку и цената беше на ниско ниво, веќе бевме у завидна ситуација. Сега имаме цена на рентабилно ниво и мислам дека Фени за наредните 2 до 3 месеци оние правни моменти и стечајни постапки да се истераат, дека ќе почне со работа.